Советот на општина Кочани утре петок со почеток во 9 часот и 30 минути ќе одржи 54-тата редовна седница. На дневен ред се 11 точки од делокругот на одлучувањето на советниците. Меѓу нив посебен интерес се очекува да предизвикаат точките наменети за изменување и дополнување на буџетот на општината Кочани за 2012 година, потоа информацијата за предлог на заштитено подрачје на Осоговските планини, предлог од Македонското еколошко друштво. Информацијата во врска со теоретичната апликација на средство за уништување на комарци, како и информацијата за состојбата на општинската патна мрежа на подрачјето на општина Кочани, ќе се најдат исто така на утрешната седница на Советот. Советниците ќе расправаат и по информацијата за оттуѓување на градежно земјиште сопственост на Република Македонија, по предлог програмата за образовна ресоцијализација на ромската популација, по предлог одлуката за давање движна ствар сопственост на општина Кочани на јавната здравствена установа Општа болница во Кочани и по предлог одлуката за давање под долготраен закуп градежно земјиште сопственост на Република Македонија за изградба на објект од јавен интерес трафостаница со непосредна спогодба. На 54-тата седница на Советот на општина Кочани ќе бидат разгледани и предлог одлуките за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајна инфраструктура за катастарски парцели.